Сите, па и господинот Ахмети, и ДУИ многу пати се повикувале на независноста на судската власт. Меѓутоа, ваквиот говор всушност значи притисок врз судската власт. Не сакам да давам оценка на квалификацијата, веројатно е момент на слабост или, не знам, не сакам да речам момент на искреност, но верувам дека 30 години потоа, а особено и ДУИ 20 години потоа во власта, ние треба да го почитуваме начелото на поделба на власта и партиите треба да се држат настрана. Јас многу пати сум рекла дека честопати за нас велат дека не може да се направи разлика меѓу тенката линија каде завршуваат партиите, а каде почнуваат државните институции. Државите во кои што партиите понекогаш се претставуваат како да се државни институции, а не се, се нарекува партитократија и тоа не е демократски модел.